обично новата година е период кога повторуваме нели често колку брзо поминува времето. Колку брзо помина оваа година. Секоја година се повторува истото. Кога го менуваме календарот и почнуваме да испишуваме нова година, место 2017-2018, осознаваме или не потикнува тоа да размислуваме колку брзо поминува времето. А кога пак доаѓаат некакви слабости, немоки, болести, тогаш не доаѓаат мислите, не потикнуваат да размислуваме па колку е слаб човечкиот живот, колку човекот е и слаб, кршлив, колку е несигурен животот на човекот. А па кога ќе се помешат двете работи, како што мене ми се случи и болест, и нова година, тогаш ептен имаш поттик и причина да размислуваш на животот. И навистина, слабостите го уверуваат човекот дека е многу слаб, дека е многу ранлив. Ке влезе некое животинче што него ни гледаш дори по тебе и те смукува целата сила. Те легне во кревет и немаш сила за ништо. Неспособен си за било што да правиш. А пак, новата година не подсетува колку брзо поминува времето. Овде кај на ова место, дојдовме 2006 година, поминавме 12 нови години. Ако се вратите назад во времето, тогаш кога дојдовме овдека, Андреј беше 8 месеци, немаше ни 7 месеци. Јани не беше родена. Погледнете ги сега какви се. А пак ние да се погледнеме на слики, видиме колку навистина брзо поминува животот. И во спортовите има можност да се земеш тайм-аут. Синоќа имаше возбудлива утакмица, ракометна, и тренерите на крајот седоа тайм-аут и се редеа. Зашто гледат дека играчите им се збунети, екипата не знае како да продолжи, истоштени се, и велат на судијата, дајте ни, се опрете на времето, да се консолидираме, да се јадеме некој совет, да се совземеме. А во животот не може да се земеш тайм-аут. Не може да кажеш, Господи, сега се опри во времето, зашто сум збунет, зашто сум изморен, болен сум, дај ми малку време да се совземам и потоа нека продолжи да тече. Во животот времето си тече, постојано. Без разлика дали сме силни или слаби, дали сме во добра кондиција, животот си тече, си помина. И бидејќи е таков животот, не часовникот, тоест часовникот на животот си отчукува до финалното отчукување, и бидејќи човекот не знае што ќе му се случи другиот ден, овој краток и овој слаб живот треба да го поминеме на начин каков што вреди да се помине. Да добие некоја вечна смисла. Зашто верувам дека никој човек, па дури оние што не веруваат во Бог, и оние што мислат дека гробот е крај на се и со гробот се завршува, дури тие луѓе сакат да го осмислат некако овој живот. Иако веруваат дека со гробот се ќе им заврши, сепак на земјата сакаат да имат некаков вреден, осмислен живот. А па колку повеќе оние што веруваат во Бог треба да имаат таа цел. И нема човек, јас не сум сретнал човек кој што размислува начин, јас сакам така да ми пропадне животот. И уште односи после да цела така да му пропадне животот. Нема така. Луѓето во нив внатре им заложено желба да копнешат да го реализираат својот живот. И таквите размислување за тоа како да се искористи, употреби овој живот на земјата, има и Давид, тој во псалм што го прочитаме, се бори со тој проблем. И ако слушате внимателно, ќе го видиме ние во текстот, многу мешни чувства се исполнети во овој псалм. Давид сигурно е растргнат, длабоко растргнат од некаква мака, од некаков проблем. Тоа е во страдање, тешко страдање. Меѓутоа во таа агонија во која се наоѓа, дава еден одговор кој е многу едноставен, но е многу вреден, многу длабок. Тој вели, овој слаб и краткотрен живот треба да се живее за Господа.
Тоа е неговиот едноставен одговор. И нема подобар начин да се живее животот за Бог. Тоа е добриот начин. Ајде да видим малку позадината на овој псалм. Како е напишен, кога е напишен, во какви околности. Очигледно е дека е напишен во време кога Давид се соочува со проблеми, не се опишени проблемите, но како и да се, тој на некој место тој загатнува дека тие проблеми се резултат на Божјото дисциплинирање. Бог го дисциплинира заради некаков грев. И гревот не е кажан, но тоа е јасно. Но она што е најјасно во целиот тој псалм е што дисциплинирањето и страдањето тој ги поставува преку призмата ги гледа од аспект на од една страна Божјата семокност и вечност, од друга страна пак краткотрајноста на човечкиот живот. И всушност прашањето што Давид си го поставува пред Бог, искрено така, најискрено како што еден евреј може да го постави тоа прашање. Вели, Господи, ти си вечен, ти си безкраен и се занимаваш со еден слаб човек, чишто живот е колку една педа. Како може безкрајниот Бог, семокниот Бог кој создал целата Вселена и се занимава со тоа да одржува Вселената во живот, во исто време да се занимава со тоа да го ведува во ред еден слаб и ограничен човек. Истото прашање се го поставува и Јов малку на уште по едноставен начин, кога е во страдање, го прашува Господу, вели, ме омразна животот. Па нема јас вечно да живеам, јас сум само малко на оваа земја. Зато оддалече се од мене. Дните мои се само суета или здив. Што е човекот да толку си го издигнал? И такво внимание ме обрнуваш. Зошто го посетуваш секој утро? Зошто го искушуваш секој миг? Кога ќе ме оставиш? Кога ќе се одиш од мене? Всушност прашањето на Јов е, Господи, јас сум толку слаб, краткород, мојот живот е здив или суета. Исто тој збор Хебел два пати и Давид го употребува во 39-тиот псалм. Ели, јас сум обичен здив и ти се занимаваш со мене. И ти, зар немаш поважна работа од тоа да ме дисциплинираш, да ме воведуваш во страдање, да ме поставиш на правилниот пат. Зошто Бог кој е толку голем, безкрајен, се занимава со такви мали и ништожни луѓе. Меѓутоа и Давид и Јов кога ги поставаат тие прашања, тие не ги поставаат од позиција на бунтовници кои го игнорираат Божиот авторитет, туку напротив, тие поставаат искрени прашања. И притоа со понизност бараат одговор од оној пред кого или од кого единствено се надеваат дека ќе добијат вистински одговор. Така да Давид знае дека треба да го живее животот за Господ, ја знае својот реалноста за себе, ја познава и од таа позиција поставува искрени прашања пред Бог, очекувајќи да добие искрени одговори. Ајде видим кои се согледувањата на Давид. Првата молитва, во на почетокот тој почна да се зборови дека си го држи јазикот, за да случајно во неволјата во која се наоѓа, да не похули, да не каже нешто што ќе даде причина безбожникот да се подсмее на Бог и на Давид. И потоа 4-тиот стих, вели не можам да издржам, почнува да се моли пред Бог. И првата негова молитва, негова молба е да разбере Бог, да му покаже колку е краток човечкиот живот. Кажи ми го, Господи, мојот крај и колков е бројот на моите дни, за да знам колку е краткотраен мојот живот. Ете, ти си ме дал дни колку е една педа и векот мој е како ништо пред тебе. И навистина се е суета секој човек што живее. Навистина човек оди како сенка и заодно се измачува, собира богатство, а не знае кому ќе му го остави. Значи, поентата на молитвата е, Господи, дај ми да разберам, и не само да разберам, и да помнам, да памтам колку е краток човечкиот живот. Зошто? Давид е во неволја и во неволјата тоа осознава колку е краток и животот и колку тоа е немоќен. Меѓутоа, кога ќе се совземе и кога ќе му се врати силата,
И кога ќе дојдат добрите денови, ќе заборави колко е ништожен човечкиот живот. И тоа е вистината. Во маката, во намолјата, гледаме колку сме слаби и размислуваме за нашиот живот колку е краткотраен. Меѓутоа, кога ни е добро, кога успеаме, тогаш живееме со некој самочувство дека вечно ќе сме овдека. И правиме планови за целата вечност, како вечно да живееме на земјата. Ето Давид се моли, Господи, покажи ми да го памтам тоа, колку е краток човечкиот живот. И два пати во овој псалм, и во 5-тиот, и потоа и во 11-тиот стих, тој го употреба зборот Хебел. Во нашиот текст еднаш е преведен како суета, а вториот пат е употребен како здив. А истиот збор е употребен и во 5-тиот, и во 11-тиот стих. И зборот Хебел истиот оној збор што се употребува многу пати, дури 36 пати во книгата на проповедникот. И зборот ствари значи нешто што нема тежина, нема вистинска содржина. Зборот Хебел. Еден древен автор го дефинира зборот Хебел како, например, градење на куќа на песок покрај брег. Тоа е сушност значењето на зборот Хебел. Хебел означува смисла толку колку што има смисла да се изградиш куќа на песок на морски брег. Каква смислата да изградиш куќа на морски брег покрај морето на песок? Кога таа куќа нема да трае ни еден месец. Водата ќе ја пробута. Или вели, исто тоа е Хебел, исто како да трчаш и да го фатиш ветрот. Или пак да земеш стрела и да прлаш кон звездите сакајќи да ги собориш со стрела. Или вика како да трчаш и да се ја фатиш сенката. Колку да трчаш кон својата сенка, таа постојано ќе биде пред тебе. И некој, еден друг автор го споредува како трчање, да се фати меурица од меур од сапун, кој што го создава едно дете. Во моментот кога ќе фатиш меурот, тој се губи, распуква и често, нема смисла. Така го опишува човечкиот живот Давид во овој псалм. Како здив, како она парејата што ни излегува од устата во зимските денови. Излегува и го снемува. И нема некоја содржина. И токму затоа Давид се прашува зошто толку Бог се занимава со човекот кога животот е толку ништожен. И тој дава неколку аргументи овдека и прво, за да ја покаже краткотрајноста на човечкиот живот, говори за вечноста пред Бог. Вели, мојот живот опеда пред твојата вечност. За помладите, кога ќе се каже 90 години, животот век може да изгледа многу, многу за 90 години. Меѓутоа, ако се стават тие години споредно со вечноста, тоа гледаме колку сето тоа е ништо. Нема ни беда, трошка е. Давид ги има истите размислувања во 8-миот псалм, кога вели, кога ќе ги погледаме небесата, делата на прстите твои, па месечината и звездите што си ги поставил ти, се прашувам, што е тоа човек да се спомнуваш за него, или син човечки, па се грижиш за него. Кога ќе погледнеме на небото, ќе видиме сите тие звезди, осознаваме дека сме трошка, тоа бескрајно небо. Вела дека најблиската галаксија Андромеда била на 2,2 милиони светлосни години оддалеч. Најблиската што можеме да ја видиме со голо око. 2,2 милиони светлосни години, тоа значи дека ако патуваме со брзината на светлост, таа беше 300.000 км во секунда, ќе треба 2 милиони 200.000 години да се стигне до таму. Или велат, некои што веруваат одамна е создаден се дека светлината е сега она што го гледаме во моментот, светлината од тие звезди од таа галаксија се пратени или до нас доаѓа пред 2200 години. Ние гледаме светлината што пред 2 милиони 200.000 години тргнала кон нас. Не се представете колку тоа. Еден човечки век оспорува се најблиска со галаксијата што ја гледаме со голо око. А колку други галаксии има што не ги гледаме. Тоа е
човечкиот живот. А пак смртта, реалноста на смртта, уште повеќе ја потенцира краткотрајноста. И Давид нели овде тоа вели, смртта е неизбежна. Се труди, работи се мачи и не знае кога ќе остави, додека тој го има во предвид на дејноста, неизбежност или на дејност. Не знае кога ќе остави, зашто може утре да го нападне и потоа не знае како отишло се. И тоа е, колку и да мислиме, кога сме здрави и не сакаме да размислуваме, реалност е. Смртта брзо доаѓа, крајот брзо доаѓа на секој. Колку и да биде после многу години, тој пак брзо доаѓа. И никој не може да го одбегне. Смртта е неизбежна. Има една арапска приказна за еден багдадски трговец кој го пратил слугата во Багдад да испорача некаква роба. И отишол слугата, меѓутоа во градот ја видел смртта. Се уплашил, побегнал, се вратил кај господарот и уплашен му обяснил што се случило и го замолил да му го даде небрзиот конј и да побегне во спротивната насока во Самарија и да се сокри од смртта. И господарот се смилувал, му дал конј и тргнал слугата. Следниот ден господарот отишол во Багдад да ја однесе робата и тој ја видел смртта и ја прашал зошто го уплашила слугата. И смртта рекла, па и јас бев изненаден кога го видов во Багдад, зашто имав закажено средба со него вечерта во Самарија. И таму, кај што побегнал слугата, всушност таму била вистинската средба. Идејата е дека никој не може да побегне. И таа е ненадејна, не се очекува. Многу луѓе, посебно кога сме помлади, јас не сум веќе толку, размислувањето е кога ќе поостарам, тогаш ќе има повеќе време да му служам на Господ. Сега време е да учам или време е да си живеам. Сега е време на задоволство. Ние младите сега треба да уживаме со друштва и така натаму. Потоа пак ќе дојде време за работа, сега е време да правиме кариера. Потоа семејството, време да се посветам на семејство. И така одложуваме и на крајот доаѓа смртта, средата со смртта и веќе нема време. Знаеш како некој човек исто одложувал, некој пријател постојано рекал, посвети се повеќе на Господ, има време. И еднаш решил пријателот да му отиде во канцеларијата без да се најави, дури влегол така без да чукне на вратата. И кога го видел се изненадил, неговиот пријател, ја го прашал, не ме очекуваше, нели? Да, не те очекував. Ти дојде ненајавен. Ја му рекол, а што ако беше смртта? Сега, а не јас. Да, што ако беше смртта? Ки бараш од неја подготовка да ти се најави? Смртта е сигурна, смртта е неизбежна и затоа советите овде ги дава Давид во овој стих, кога ги заклучува тие работи во неволјата, дека е краток човечкиот живот, посебно ако гледаме од Божја перспектива. И ако имаме предвид смртта која е сигурна и ненадејна, како тогаш да го поминеме животот, овој краток живот? Некој може да каже, добро, што ме краток, што ме таков непостојан, несигурен, да се препуштиме на јадење, пиење, зашто утре нема да ни има овдека. Давид вели, животот треба да го живееме за Бог. Како? И тој ги дава во сета таа неволја, тој извикува пред Господ. И сега што да очекувам, Господи? Во таа ситуација, во мојата слабост, во маката, имајќи ја предвид краткотрајност на животот, што да правам? Ти си ми единствената надеж. Знаете, ние показателот дека ние навистина го живееме животот за Господ, е ако тоа е нашата единствена надеж. Или ние го живееме животот за она во што се надеваме. Нашите усилби, нашето време го посветуваме или го трошиме за она во кое што е потпрема нашата надеж. Тоа е. Ако нашата надеж е богатството, ние нашиот живот, нашето време
ќе го потрошиме за таа работа. Тоест, ние ќе живееме за богатството. Ако нашата надеж се луѓе, ние ќе живееме за луѓето. Ако нашата надеж се нашите пријатели, ние ќе живееме за пријателите. Ако нашата надеж не се децата, ние ќе живееме за децата. Ако нашата надеж се родителите, ние ќе живееме за родителите. Нема лошо ништо во сето тоа што го спомнам. Работата е важна, кариерата е важна. Односите со луѓето се благослов од Господ. Но ништо од сето тоа не треба да биде нашата надеж. Нашата надеж треба да биде само Господ. И ние треба да живееме единствено заради Господ. И ако нашата надеж е поставена само во Господа, и ако живееме само за Него, тогаш и сите други нешта ќе се подредат во нашиот живот. И работата, и финансиите, и луѓето, и се останато. Тоа е вистина. Зошто? Се останато во нашиот живот е времено и минливо. Се останато може да ни биде земено во нашиот живот. И парите може да ни бидат земени. Луѓето може да ни бидат земени. Работата можеме да ја загубиме. Способностите може да не напуштат. Единствено Господ останува во нашиот живот. Колку луѓе во мојот живот си отидоа. Едноставно си одат луѓето. Сакале или не сакале, си одат. Две од децата си отидоа. Ги нема сега, се имам. Се гледаме, ама не е како кога беа дома. Тоа е реалноста. Јакнат, осозреваат, им растат крилјата и се заминуваат, имаат своји семејства со кои треба да се занимаваат. Тоа е реалноста, тоа е истината. Само Господ останува постојано покрај нас. Веќе единствено тоа е основата на нашата надеж. И ако тоа е нашата надеж, на вистина нашата надеж, тогаш на вистина и ние ќе живееме за Господ. И нашиот живот ќе биде посветен на Господ. Ако тоа е објект на нашата љубов, на нашата задоволства, тоа ќе го бараме него. Не е проблемот, човечкиот проблем во тоа што си бара задоволства. Не е проблемот на човекот во тоа што тој бара исполнетост. Тој има потреба од тоа. Проблемот е што сето тоа го бара на погрешно место. Ако исполнетоста ја бара во Бог, тогаш ќе ја најде. Ако вистинското задоволство го бара во Бог, тогаш ќе го најде. Ако надежта за тие работи се поставени на други места, нема да може да ги најде. И животот ќе му пропадне. И на крајот ќе се замине разочаран. Вреден живот е оној кој се живее за Господ, а се живее за Господ, ако надежта ни е во Господа. Во маката Давид вели: и сега што да правам? А надежта ми е само во Тебе, Господи. Да се живее за Господ, или ние живееме за Господ на вистина, ако имаме правилни желби или свети желби. Во овој псалм Давид изнесува неколку желби. На самиот почеток тој вели, всушност во 8 стих е тоа: спаси ме од сите беззаконија, не допуштај да видам поруга на безумниот. Јас на почетокот спомнав, говорам за контекстот. По кој контекст се напишам само, зашто многу е важно. Овие молитви, што ги упатува кон Бог, Давид се каже во миг кога тој е во неволја, во мака. Тој е во испитание. И во испитанието Давид се моли: Господи, не дозволувај сега да направам нешто со кое ќе дадам причина на безбожникот да се исмее врз мене. Тоест не дозволувај да направам грев во маката. Бидејќи во испитанијата или ќе направиме грев, или ќе се свртим уште повеќе кон Бог. Ранливи сме во испитанијата. И во тоа испитание Давид се моли: Господи, те молам, дај ми сила да останам свет пред Тебе, да останам праведен. Зошто? Зашто тој сака да живее за Господ. Зашто сета негова надеж е подпрена во Господа. И внимавајте посебно зашто се моли во првите стихови.
се моли за јазикот, зашто знае дека тука најлесно паѓаме во маките. Си реков, ке пазам на патиштата мои, за да не сгрешам со јазикот свој. Ке ја заузам устата моја, додека е грешникот пред мене. Со други зборови, Давид си има решение. Во 8 стих се моли Господ да му даде сила да устои, да не сгреши. А пак уште на почеткот тој вели, јас решив. Решив да го врзам јазикот и во маката, во неволјата, да не похулам и да му дадам така на грешникот причина некаква да хули против Бог. Гледате колко е внимателен Давид во маката. Тој не се моли, тој се моли, да, тој на крај се моли Господ да го ослободи од маката, нели, да ги тргне страдањето од него и така натаму. Но основното во тој псалм, основното за кое што се моли Давид, е да остане свет и праведен пред Господ. Што му е важното? И посебно да биде зауздан неговиот јазик. Зашто не напразно и Јаков вели, или во неговото послание 3 глава 2 стих, дека совршениот човек е оној кој што успева да го контролира јазикот. Можеме многу полесно поведението да го контролираме, да се воздржуваме во постапките, но нашите мисли неправедни најбрзо, најлесно излетуваат преку јазикот. Да, ние може да се воздржуваме тоа да не направиме постапка некоја, ама најтешко се контролира или се запира јазикот. Она што ни е во мислите, она што ни е во срцето, потешко ќе иде преку постапката, но многу лесно ќе се види на јазикот. И Давид за тоа се моли Господи во неволјата сега, во страдањето, јазикот да не биде зауздан. Многу ми е важно да останам свет пред Тебе и да не дадам мотив на другите да хулат против Тебе. Да живееме за Господа, т.е. да бидеме угодни на Господа, значи да се надеваме на Него, нашата надежда е потпрема на Него и да сакаме во животот да бидеме угодни на Бог, да имаме свети желби, да посакуваме да бидеме праведни пред Господ. И во зборењето, и во постапките, но посебно во зборењето. Тоа се молитвите на Давид. И на крајот, да живееме за Бог значи да се покориме, т.е. да го прифатиме дисциплинирањето што Бог го има за нас со покорност. Давид знае дека неволјата во која се наоѓа е последица на некоја негова постапка. Сгрешил во нешто, дисциплиниран е од Бог. Иако тој бара да му биде тргната таа дисциплина, сепак тој со понизно срце бара да научи која е лекцијата што Бог сака да го научи. Бог ни дава многу пати испитања со цел да не дисциплинира. И дисциплинирањето во таквите ситуации не усовршува. Никој дисциплинирање не е за зло. Иако вели, радувајте се, браќа, кои ќе падате во разни испитања, зашто на крајот на кришта тие испитања не прават да бидеме совршени без недостаток. Или, со други зборови, испитанието се справува со некоја несовршеност во нас. Испитанието открива несовршеност во нас, за да пораснеме во таа несовршеност. И како такви Давид гледа на испитанието. Има многу псалми во кои што Давид препознава во испитанието, во страдањето, Божја рака која го дисциплинира. И во овој псалм тој гледа Божја рака која го дисциплинира. И во еден момент тој вели, го казнуваш човекот за гревот, се што му е најмило, му го уништуваш како молец во 11 стих. Звучи многу сурово. Или се што му е најмило, го газиш, го уништуваш како молец. Е тоа е она што го кажува и Јаков. Во испитанијата Бог го испала на површина и го гази она што мислиме дека е доброто за нас и обично не е милото, а всушност она што најмногу ни пречи
да бидеме угодни на Бог, да растеме во духовниот живот. Има многу работи кои мислиме дека се најмили за нас, а Бог токму тие работи ги гледа како најголемата пречка за нашиот растеж. И ги уништува, ги гази. Не за да ни наштети, туку напротив, за да ни помогне да се движиме полесно напред. И во него да ја најдеме единствената надеж во животот. Во него да ја најдеме единствената смисла, задоволство и во него да биде исполнетоста. Овие зборови навистина се полни, се мешавни од емоции. И имало пред ситуацијата на Давид. Тој се моли да биде отргнат на волята. И не е проблем да бараме во нашето страдане да не одмине чашата. Меѓутоа, во секој испитание треба да бараме која е Божјата лекција. Давид препознава во многу од псалмите, како што реков, Божја рака на дисциплинирање. И во нашиот живот има во испитанијата дисциплинирање. Не сме совршени. Но колку пати во испитанијата ние сме препознали дисциплинирање. Или пак тргнуваме од претпоставката дека се е во ред со нас, дека сме совршени, а тоа дисциплинирање само е така дошло бидејќи ѓаволот ни го донел. Или не знам нешто друго. Не. Се што ни се случува во животот е во неја вклучена Божјата рака. И во многу од случаевите Бог сака да научи на лекција. И Давид ги учи лекциите. И молитвите всушност што ги изнесува, јасно покажуваат какви лекции научи. Дека во тоа дисциплина тој треба да се надава само на Господ. Дека треба да има свети желби. Дека треба да се покори и да го прифати тоа дисциплинирање. Како што нели Јаков вели со радост. И така, на почеток сме на нова година. Јас посакувам оваа нова година да има колку што може помалку испитања за секој еден од нас. Меѓутоа, Бог знае што треба да ни даде. Во неговите раце се оваа година. И тој ќе ни го даде она што смета дека треба да ни го даде. Во секој случај, во оваа година, како некои приоритети, ова да си поставува некои прашања. Која е надежта? Кој ќе ни биде надежта во оваа година? На што ќе ја потребиме оваа година? Во чии раце ќе ја предадеме? Реков, надежта може да ни биде неко ново работно место. Или некои нови можности финансиски. Нов дом. Нови луѓе, нови пријателства околу нас. Ние не знаеме со кој ќе ја завршиме оваа година, со кого ќе ја завршиме. Минатата година, за прв пат после толку години брак, ја поминавме со мајка ми. И ова време на 14 јануари беше кај нас дома, после 2 дена отидовме и одбративме во Струмица, ние заминавме во Габрани, за после да месец пак да се ја земеме во Скопје да почине. На 14 јануари лани воопшто и не сме ни предпоставували дека ќе ја завршиме ова година без неа. Не знаеме со кого ќе ја завршиме оваа година. Нашата надеж треба да биде во Господ. Со него ќе ја завршиме сигурно. Дали овде или на небото, со него ќе ја завршиме оваа. Тоа е истината. И само во него може да биде надежда. Да кого се надеваме? Какви се нашите желби за оваа година? Кои се нашите желби за оваа година? Може да имаме многу желби. Ако надежда ни е само на Господи, ако сакаме само за него да живееме, првите основните желби ќе не бидат свет живот, праведен живот. Што правиме, како се однесуваме, што говориме. Тоа да ни биде и за оваа година приоритет. Ке додат испитанија, како ќе ги прифатиме? Ке мафтаме со топаница или смирено? Ке молиме Господ да не научи на лекции. Има уште многу лекции да учиме, додека сме на земјата. Не ги знаеме сите, не сме совршени. Господ ќе ни учи оваа година. Да ги прифаќаме со понизен и кроток дух. А на крајот на годината Господ ќе не воведе во следната година уште помудри, уште позрели, уште поисполнети, уште позадоволни, уште побогати, уште порадости. Тоа да ни биде нашиот фокус
за оваа година. И навистина да ја живееме годината само за него, бидејќи тоа е нашата надеж. Со неговите желби кои ги има за нас, со лекциите што тој сака да не ги покаже, да не научи нами оваа година. Господ да не благослови сите, да не даде наистина плодна година овој насоки.